Какофонијата во зголемување на платите во јавниот сектор, пред се за вработените во управата и правосудните органи, ќе се регулира ако се прифати формулата на владата, со која во наредните три години платата за околу 7700 работници би се зголемила за 40 на сто. Ова е ставот на премиерот Христијан Мицковски пред утрешната средба на претставници на владата и на синдикатот на УПОС. Мицковски вели дека ставот на владата е да се замрзнат делови од општиот колективен договор кој е истечен, но се применува се додека не се договори нов. Ние ја примениме оваа формула. Тогаш, при исплатата на плати, ќе се создаде какафонија, бидејќи постојат неколку документи кои што ја дефинираат платата и кои што може да се толкуваат вака или така. Ние сакаме да имаме униформиран образец по кој што ќе се исплаќа платата за вработените во администрацијата и велиме, делот, членот на плата, односно три члена се, каде што се дефинира во општиот колективен договор кој што е истечен платата, да го суспендираме и во периодот додека важи овој договор што сега ќе го постигнеме, да испреговараме нов општ колективен договор. Мицковски вели дека верува дека за три години ќе се договорат за нов општ колективен договор, а до тогаш да важи владината формула. Премиерот ја искористи можноста повторно синдикалното барање да го препише на политички игри и дека дел од раководството на ССМ е во политичка прегратка со СДСМ. Ние имаме формула која што од првиот ден ја предлагаме. Но инсистираме, кога ќе ја договориме таа формула, тоа да биде конечна формула по која што ќе се исплаќа платата на вработените во администрацијата. Од друга страна, дел од раководството на Сојузот на синдикати на Македонија се повикува на општиот колективен договор, кој што ова раководство го има потпишано со претходната влада. Од УПОС велат дека денеска го подготвуваат својот став за утрешната средба со владата. Оттаму велат дека утре ќе видат дали предлогот ќе биде за 7700 вработени или за поголем број. Од синдикатот велат дека тие имаат свое барање и дека сакаат да разговараат за него, а тоа се додатоците на плата во висина од 30 на сто. Мислам дека е многу јасно, ова е наше барање, барање на синдикатот на УПОС од 2025 година, исто време оваа година кога протестиравме, чекаме само премиерот да видиме дали ќе го прифати нашето барање. Формулата на владата пак предвидува во наредните три години на платата на работникот да се додаваат по 1500 денари и секоја година овој збир да се зголемува за 8 на сто, со што ако сега платата е 35.000 денари, за три години би било околу 50.000 или за 40 на сто повисока од сега.